денешната тема последна на лице место, некако ќе ја поврзаме со зимскиот период, со оглед на тоа дека честопати во зимските и студени денови се чувствуваме некако со намалена енергија, сме поспани, ни треба многу повеќе мотивација, па токму по тој повод ќе напоменеме нешто за тоа колку јогата ни помага во однос на немањето енергија во зимските денови, но исто така и кои се главните придобивки од самото практикување на јога. Мојата денешна гостинка е Билјана Пешева, тренер за професионална благосостојба и јога инструктор. Да и посакаме добро утро. Добро утро на вас и на гледачите. Благодарам што ме викнавте во емисија. Верувам дека ќе имаме што да кажеме со оглед на тоа дека напоменав ете некако оваа тема се поврзува со зимските денови и студеното време. На самиот почеток колку практикувањето на јога ни помага да зголемиме нашата енергија во текот на зимските денови? Практикувањето на јога помага да без разлика на годишното доба, навистина да се подигне внатрешната енергија. Најпрво ни помага да се затегнеме, да се зацврстиме и преку вежбите кои што се практикуваат, може да ги практикуваме наутро или навечер или секој согласно своите работни обврски, ја размрдуваме целокупната енергија на телото, онаа застоеност, особено ако седиме често, ако работиме на столче, па дури да сме многу динамични во нашата работа, јогата смирува, бидејќи има еден медитативен дел, еден дел кој што не враќа внатре кон себе, кон центарот, а секогаш кога ќе дојдеме во центарот, навистина помага за да продолжиме во нашиот живот. Преку техниките на дишење добиваме екстра кислород во умот, во целиот систем внатрешен и тоа не подига, не енергизира. И знаете, еве декември е кога има една цела еуфорија, се осеќа и во воздухот. Се уште сме така раздвижени крај на година, кога размислуваме што сме направиле во изминатата година и ќе влеземе во новата година, еве а каде е за недела 2-3 од скоро е и влегуваме во јануари. Јануари за нас во Македонија е еден долг месец. Има многу празници, семени собери, средби. Многу имаме исто дополнителни трошоци, поклони, па патувања, па не знам, некој дат на зимски распуст и така натаму. И некако е месецот предолг, исто така е многу претежно е ладен, секоја година е различно, но навистина ладен, затворен месец. И знаете како во годишните доби кои што се менува, циклусот на годишни доба, во јануари луѓето се повлекуваат внатре во себе, има една природна тенденција да се повлечеш во себе, за да направиш една внатрешна, внатрешно да размислиш до кај си со своите цели во својот живот. И уште пред 5 години, кога размислував навистина јануари како може полесно да се помине, веќе 4-та година поред, ги правам јануарските спиритуални работилници. Всушност, секоја недела вечер во јануари онлайн се среќаваме и разговараме на некоја духовна тема. Имаме медитација, што е исто дел од јога активностите. Оваа година во јануари, сите што ќе учествуваат на тие јануарски спиритуални работилници, ќе може да вежбаат секое утро јога утрински ритуали со мене, преку снимка тие ќе бидат, преку затворена Facebook група, значи секој ќе може да си ги вежба во свое време. И некако месец јануари, кој што генерално има една предрасуда дека е затворен, тежок, темен месец, може секој од нас да го направи, плюс е прв месец во годината, 2026 ти тргне поврзана со себе и со својот личен раст и развој, како да кажам, и со своето психофизичко здравје. Па еве ги поканувам гледачите доколку се заинтересирани да погледнат на мојата веб страна healthylifeskills.mk да видат оваа можност да се приклучат на вакви јануарски спиритуални работилници каде што ќе вежбаме јога во јануари и ќе медитираме, бидејќи одговара месецот, одговара и времето да навистина влеземе во себе и да се преиспитаме, на некој начин си ги поставуваме целите за цела наредна година. Така да јогата како практика не е само на физичкото тело, таа и на нашето ментално тело, кога ќе го смириме умот, на нашето емотивно тело, кога ќе ги смириме оние разбранувани емоции во нас. Сето тоа помага да ние дојдеме до својот центар. За мене јогата да станеме во својот центар.
И ве велите накратко јануари месец на нови почетоци. Дали тоа значи дека овие работилници кои што ги напоменати и воопшто практикувањето на јога се препорачува и за почетниците, оние кои што сакаат да се обидат? Да, се разбира. Значи, кој сака да вежба јога, кој решава да вежба јога, треба да почне од денес да вежба јога, нели? Не мора да чекаме први во месецот и така натаму, но убаво е ако знаеме дека јануари, например, овој месец, нели ви реков, декември секогаш е полн со активности, генерално тука се осеќа едно чувство дека се забрзува темпото и дека нешто ако ќе го пропуштиме, ако не го фатиме, всушност еуфоријата всушност е годината која што изминува и се велиме леле да фатам уште малце од годината. Јануари е навистина убав момент да почнеме да почнеме со себе, со лесни јога вежби, хата јога, нели она ја што го практикувам и го предавам на моите часови, лесни јога вежби, контакт со себе, започнување со мисла за себе, започнување недела вечер, тоа тие се во живо онлайн сесии каде што разговараме на некоја тема. Во јануари повеќе сум насочена кон духовните теми, потоа во текот на наредните месеци работам повеќе психолошки теми, каде што всушност луѓето можат да работат на своето психофизичко здравје. Применувам разни техники, дали е тоа семени констелации, дали е тоа техниката на психологот Филис Кристал, значи секој пат се употребуваат разни психотераписки техники на кои што на учесниците освен преку физичкото вежбање јога, работиме на умствено и на емотивно смирување и балансирање и тоа е затоа е холизам, затоа е велнес концепт каде што се е воедно собрано. Пред самиот крај сакам да напоменеме нешто повеќе за празниците кои веќе ги напоменавме. Често за време на овој празничен период, за време на празниците, многу од нас знаат и да се пријадат, со оглед на тоа дека секогаш празничната трпеза е полна. Како јогата од тој аспект помага? Помага со тоа што може да донесеме одлука, например да јадеме работи кои што се здрави за нас. И сега тоа е нели релативно, некој ќе касне нешто ќе рече ова е здраво за мене, но сепак има нели менија, има сега многу убави нутриционисти и на македонски јазик, нели македонци кои што објавуваат менија, но генерално знаете како во јогата се вели, колку што собира мојата рака, толку треба да јадам, толкав треба да ми биде оброкот. И сега видите ние колку јадеме. Значи, буквално треба на секој 4 сати, да кажеме, доволно е колку што е една рака. И тоа е некој регулатор на тоа колку може да јадеме. Јогата може да ни помогне со тоа што ќе донесеме внатрешна одлука, санкалпа се нарекува во јогата, да речеме јадам до 8 навечер и потоа не јадам. И пак е борба со себе, борба со нашиот ум, со нашите навики, со нашите, не знам, предрасуди, морам да каснам од ова, нели, вистина секој еден чекор, на било кое поле, не јогата, било кој некој практикува друг типови на вежбање или некоја друга метода, техника, навистина секојаш е борба со себе, да тоа што ќе одлучам, го направам, а всушност зашто постот, например, што е? Да го победам мојата волја внатрешна, силата внатрешна на мојата душа, на мојата лична волја да го победи умот. Веќе умот има тенденциите се дека јас секој утро морам да се напијам кафе, а не чај. И навистина треба, и обидете се со една таква мала навика, ќе видите дека треба да вложите волјата за да победите навиката од себе да го правите тоа, што и да е. Секој еден од нас треба да ја најде таа волја во себе, а сите овие техники, како што е јогата, медитацијата, нели она ја што го предавам, има сигурно и други техники кои што помага за да ја зајакнеме волјата внатре во себе, за да ни биде подобро. Верувам дека сите овие информации беа на некој начин инспирација за нашите гледачи и дека ќе преземат нов чекор, дека токму таа одлука ќе биде за практикувањето на јога. Ви благодарам многу за одвоеното време. Благодарам и на вас што ме викнавте. Благодарам уште еднаш.